42 од предвидените 1800 договорци ќе бидат вработени во Клиничката болница Штип, потврди директорот Владко Захариев. Ве известувам дека во Клиничка болница Штип во моментот има 42 вработени со договор на дело и понатаму наредните денови чекаме информации што како да правиме, инструкции од Министерството за нивна трансформација или вработување. Овие вработувања се дел од предвидените 1800 здравствени работници кои во системот на неопределено време ќе бидат работно вклучени до крајот на оваа година. Генерално ќе бидат вработени тие луѓе кои што работат околу 70-80%. Може да има 20-30% кои што не се баш компетентни, не се покажале добро и да се направи промена. За овие знаеме каква е етничката структура, значи, меѓутоа тоа е ирелевантно. Штом клиниките и болниците бараат тие луѓе да бидат вработени, значи тие вредат тие луѓе, така да тие ќе бидат вработени, затоа ја почнавме оваа иницијатива. Во овој број влегуваат и 600 специјализанти. Јас не ги знам ни од каде се, ни што се, ни од која етничка припадност, знам дека се приватни специјализанти. 300 ќе ги примиме сега и уште 300 до декември 2025 година, до крајот на оваа година. Не ги знам што се по етничка припадност, ниту од која политичка партија. Едноставно сите што аплицирале, од 600 аплицирале 540.